Минатата година, во специјалниот голферски резорт во Калифорнија Куейл, култниот производител на суперспортски автомобили Ламборгини организираше специјална промоција за своите внимателно избрани клиенти и фанови, на која се испиша најновата страна во историјата на италијанскиот бренд. Настанот очекувано блескав. Ламборгини ги почести своите клиенти и фанови од Америка, најзначајниот пазар на брендот, со шампањ, гламур и одлична забава во јасно препознатлив италијански стил. Ништо чудно ако се земе предвид фактот дека последните неколку години беа исклучително успешни за Ламборгини и во поглед на продажбата, прометот, профитабилноста. Пробраната јавност можеше на лице место да го види најновото технолошко чудо со кое се комплетира најавената хибридизација на моделите на Ламборгини, најновиот суперспортски автомобил Ламборгини Темерарио, кој според луѓето во компанијата од Сант'Агата Болоњезе претставува fuoriclasse или класа сама за себе. Новиот Темерарио доаѓа како замена на моделот Hurricane. За спектакуларниот спортски дизајн и аеродинамичноста, како и кај останатите модели на Ламборгини, не треба многу да се зборува. Но затоа има многу работи кои може да се кажат за новиот 4-литарски хибриден V8 Twin Turbo мотор, спарен со три електрични мотори, кој развива моќност од 920 коњски сили со 10.000 вртежи во минута. Овој звер на тркала развива максимална брзина од 343 километри на час, а од 0 до 100 километри на час забрзува за научно-фантастични 2,7 секунди. Перформанси на спортската патека од кои буквално ќе го загубите здивот. Што за новиот Терарио и неговата револуционерна технологија кажаа луѓето од Ламборгини, предводени од извршниот директор Штефан Винкелман, погледнете во следните видеа. Temerario is the all-new Lamborghini super sports car equipped with a twin-turbo V8 hybrid powertrain that redefines the very concepts of performance, driving pleasure, and comfort. The name means reckless in Spanish, and it was the name of a famous fighting bull that fought in Madrid in 1875, and it was known for his bravery. Temerario represents the second Lamborghini high-performance electrified vehicle family member, completion of hybridization of entire model range announced with Direzione Cortauri strategy. It's something completely new and unmatched fuoriclasse, offering best-in-class performance and fun to drive. A new chapter in Lamborghini legacy, redefining standards of super sports car. Every new Lamborghini must surpass its forerunners in performance terms, while at the same time being more sustainable from emission standpoint. With the Temerario, we have completed a key chapter in the electrification strategy included in our Direzione Cortauri plan. We also became the first luxury automotive brand to offer a completely hybridized range. It's really a pleasure to present you the new Temerario that features an entirely new drivetrain. The heart of this drivetrain is for sure our completely new V8 twin-turbo hybrid engine that is developed in Sant'Agata and also produced in Sant'Agata, especially and exclusively for this car. We have also three electric motors, one between the engine and the gearbox, and two electric motors on the front axle that enable a four-wheel drive system and also features torque vectoring functionalities to agilize and also to stabilize the car. It's a super exciting driving experience. Overall, we have a combined power output of 920 CV. And one thing is very special, we have a maximum rev limit of 10,000 RPM. That is really something unique in the automotive production cars, especially for a twin-turbo engine. Why we have decided to go in this direction? Because this type of electric motor has a high torque density. And we use this mainly for two reasons. First of all, concentrating on the low rev region, we have instantaneous torque. Secondly, we use this electric motor to go from the reactiveness, if you go on throttle and off throttle, to a best-in-class twin-turbo engine. The high mid-rev or the high rev region is covered by the two quite big turbochargers that are ensuring that even at high revs, you have still enough boost and you perceive enough acceleration. And this gives you, at the end of the day, an incredible driving experience with a linear behavior at low revs, with a super reactive response of the engine, and with a kind of exploding power behavior if you're revving it up to 10,000 RPM. Lamborghini is not only about performance numbers. So the new V8 twin-turbo engine is also designed to generate the highest level of emotion. Што ќе се случи кога најновата ѕверка на Ламборгини со моќност од 920 коњски сили ќе му ја позајмите на уште еден адреналински зависник? Луѓето од Ламбо го поканија Франческо Пеко Бањаја со три светски шампионати зад неговото име, вклучувајќи ги и оние од 2022 и 2023 година во MotoGP, кој во својата кариера остварил 40 победи и 78 трки за подиум, да го проба новиот Ламборгини Темерарио. Моторциклистот од Торино, кој ги брани боите на Дукати и го носи својот среќен број 63, уште една коинциденција, бидејќи компанијата Ламборгини е основана во 1963 година, со задоволство го прифати предизвикот да седне зад воланот на новиот High Performance Electrified Vehicle со разјарениот бик на предната хауба. Како изгледаше неговото искуство со новиот Темерарио, погледнете сами. Vai. Aspetta, aspetta. Bisogna guardarla per bene prima. Per me ci siamo. Provata. Non mi era mai capitato di sentire un qualcosa del genere. Sembra quasi di non guidare una macchina turbo, ma sembra quasi un aspirato, però con sotto un'erogazione estremamente più performante, ed è qualcosa che ti lascia abbastanza al segno. La velocità con cui sono arrivato su ai 300 qua in fondo al dritto è stata ridicola. Da quando sono piccolo, da che mi ricordi, che sono fan dell'eccellenza italiana in generale, e poter essere un pilota Ducati di riferimento in Italia mi regala molta motivazione e molta voglia di far sempre di più. Salvata. si nota quanto sia unica, appunto, perché un motore V8 ibrido con 920 cavalli, ti sembra di guidare una macchina estremamente agile, estremamente leggera, con una potenza straordinaria. Arrivare a 10.000 giri è qualcosa di incredibile, e soprattutto la velocità con cui ci arrivi è incredibile ed è un qualcosa che mi ha stupito molto, ma soprattutto quello che mi ha stupito è anche la facilità che ha di guida, quindi è un insieme che fa paura. Ah, è incredibile. Vederti passare, il commento è stato: "Non ci sembra timido." Ah, erano dei warm-up lap, no? Riscaldamento. Riscaldamento.